Почитувани, наместо да се одважат и да ја поздрават набавката на нови и современи автобуси на Метанс за јавен превоз во Прилеп, ВМРО-ДПМНЕ втор ден по ред со лажни вести и конструкции ја дезинформира прилепската и пошироката јавност. Сѐ што ВМРО-ДПМНЕ кажа на денешниот прес, се излажа. Вистината е дека четирите нови автобуси на Метан се набавени на меѓународен тендер, согласно прописите на Бирото за јавни набавки, на кој што се пријави само еден понудувач, кој нема обврска да ја намалува цената. Полнењето на автобусите со метан е во согласност со распишаната јавна набавка, каде што беше предвидена можност горивото да се точи на станица не подалеку од 50 километри. Не постојат неправилности, фамилиарни врски или било какви други незаконски дејствија поврзани со набавката на новите автобуси на метан. Таквиот начин на функционирање, сделки во четири очи и криминални набавки на штета на општинскиот буџет беа карактеристика на владеењето на ВМРО-ДПМНЕ. Најдобар доказ за тоа е токму набавката на стари и дотраени автобуси, набавени од страна на претходната локална власт, кои секојдневно се расипуваат и чие одржување секоја година го чини јавното претпријатие повеќе од 150.000 евра. Чии интереси биле во позадина на набавка на стари и дотраени автобуси, најдобро знаат во Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Фактите зборуваат дека конечно граѓаните на Прилеп добиваат современи, модерни и удобни автобуси за јавен превоз, каков што и заслужуваат.